Тој денешното студио го почнуваме со една успешна приказна, со приказна за еден млад човек со кој што Македонија веројатно допрва ќе се горде. Во средата, председателот Ѓорги Иванов му додели признание за најдобар млад научник. Со мене во студио 1 е Сретен Давидов, доктор Сретен Давидов. Така, да. Добре дојде во студио 1. Добре најдов, благодарам за поканата. Господине Давидов, како се чувствувате кога ќе кажат најдобар млад научник? Се чувствувам, може би, за едно ниво по-супериорно, може би, од другите. Сепак е тоа една привилегија и, може би, една обврска, една должност, која што, еве, во наредниот период ќе ме прогонува, нели се до наредната година, додека треба повторно да се додели ова признание. И, значи, јас започнувам веднаш да работам со истото темпо, нели, уште по голем интензитет, нели, за да сепак го задржам научно-истражувачкиот статус и успехот кој што го имам постигнато во подрачето на кој што сум активен. Добро, признанието од Иванов, што лично ви значи? Лично, значи, представува верификација, потврда на успешноста на меѓународните достигнувања на мојата научна работа. Представува и доказ дека сум добар во тоа што го работам. Представува еден голем поттик, охрабрување, нели, ветер во грб. Така, да продолжам да го работам тоа што знам најдобро. Значи, подготвен да се соочам со сите наредни предизвици кои што предстојат на патот на оваа научно-истражувачка работа. И ова прилика би сакал да ја искористам, да се заблагодарам лично на председателот, на првиот човек на државата, заедно со сите надлежни, за тоа што ми ја додели ова награда. Представува, нели, верификација на тоа што го работиш, да, и јас што го остварувам, и како што кажав, верификација на успешноста на научните достигнувања. Љубовта кон науката, каде започнува? Љубовта кон науката, така, значи, уште од, можам да кажам дека уште од најмлад ме интересира техниката, значи, сум практичен човек, кој да што секојаш сум размислувал на некој си логичен начин и секојаш сум пристапувал така да добијам некој си некоја си слика, да изградам некоја си слика, како јас ги разбирам нештата, нели? И уште, значи, уште од најмал знам дека онака ме влечи, нели, техниката. И, нели, по завршувањето на средното образование, знаев дека ќе идам на некој од техничните факултети за да се стекнам со технично образование, и на крајот го избрав и не погрешив, нели, при изборот, кога го одбрав факултетот за електротехника и информатички технологии во Скопје, при што завршив на смерот електроенергетика и управување. Се стекнав со звањето дипломиран електроинженер. Понатаму, нели, продолжив на друг универзитет, Универзитетот во Лјубљана, на Факултетот за електротехника, каде што заврши втор степен на студија, но се здобив со звањето магистер за електротехника. Потоа добив и понуда за истражување, односно работа за добивање на звање доктор на науки, при што ја прифатив понудата и продолжив понатаму да на некој начин студирам, но сепак и, нели, докторатот е всушност работа. Сега сте млад истражувач при Универзитетот во Лјубљана. Така, да. Кои се конкретните задачи кои таму ги работите на некој начин? Вака, значи, јас имам конкретно подрачје на кое што сум активен. Моето подрачје е електромобилност, што по самата своја дефиниција значи зголемена употреба на електрични возила во патниот сообраќај. Значи, имаме различни видови на сообраќај, значи имаме воздушен, воден. Јас работам на темата зголемување, односно усвојување на бројот на возила во патниот сообраќај.
По самата таа дефиниција, значи потребно е да се обезбедат логистички, стратешки услови за развој. Едно од тоа е полначката инфраструктура за електрични возила, што значи дека потребно е да на оптимални локации од технични, економски и социјален аспект се избере оптималното решение за избор на локација и поставување на полнечки станици од различни типови на технологии. Затоа што во грубо имаме и бавни и брзи. И сето тоа придонесува кон растот, односно усвојувањето на бројот на возилата во сообраќајот. Значи, моја задача беше да на оптимален начин се предлага методологија за оптимален избор на локации за поставување на полнечки станици. Со самото тоа се влева самодоверба кај потенцијалните купувачи за купување на електрични возила, со тоа се стимулира, се придонесува кон сигурноста, кон купувањето или накупот на електрично возило и нели се отстранува од друга па логистичка гледна точка се подобрува, односно се отстранува оно ограничување на електричните возила, што значи многу краток ранг во споредба со другите, односно конвенционалните моторни возила. Ако ве прашам, земајќи го во предвид, односно сите проекти на Илон Маск, кој што еве, да, е во моментов може би глобална икона за она што значи средства за пренос преку електрична енергија, да, кога би можеле да очекуваме сите возила кои што се низ улиците да бидат да се одвиваат баш на таков начин да се обраќаат. Така. Значи, дали конкретно дали иднината е во тие возила? Да. Значи вака, тоа е доста комплексен и модерен проблем. Елон Маск, CEO или извршниот директор на Тесла, е за мене иноватор кој што има значи конкретна цел, конкретен план како сака да стигне до својата цел. Не гледа, мислам и да има пречки, тој е подготвен да ги отстрани сите кон тоа. Тоа баш и го докажува, нели, со своите проекти и сите фирми што ги има, нели, во своја собственост. Генерално повише од државите во светот имаат стратегија до 2050 година приближно 100% од патниот сообраќај да биде на електрични возила. Значи, под електрични возила се подразбираат сите автомобили, автобуси, тротинети, скироли, значи се што е на електричен погон. Кога сме тука, може би за да имаме целосно електризирање на сообраќајот, потребно е да се зголемат како прво производствените и преносните капацитети на постоечкиот електроенергетски систем, што значи дека постоечките капацитети потребно е да ги зголемат своите способности да генерираат електрична енергија за да се тие електрични автомобили напојуваат. Второ, потребно е таа енергија кога ќе се генерира од електраните да се пренеси до полночките станици, што значи дека повторно се реагираме со проблемот на пренос на електрична енергија, што значи дека во денешно време многу, што значи дека треба постоечката инфраструктура да се замени, да се, да, значи потребно е да се постават или нови домноводи, нови кабли или постоечките да се заменат, а градењето на нови долноводи во денешно време е скоро невозможна мисија и кошмар заради просторните ограничувања. Што значи, потребно е или таму каде што минува долновод да се замени со нов, или на некој начин да се издействува, нели, тоа сепак треба да биде политичка одлука, да се надгради тоа електрична мрежа. Потоа потребно е
технологијата на полнење да се усоврши, значи потребно е и батериите да имаат способност да имаат споредлива густина на енергија на мерка површина, приближно иста во споредба со она на моторните возила. И значи, тоа, цел тој процес, дали е скап? Треба потребни се многу точно, инвестиции? Точно, значи, моментално постојат технологии и за безжично полнење, значи, споредливо некаде цената за 1 километар на обичен пат, нели, за моторно возило, 1 километар за, да речеме, за електрично возило со безжичен пренос на електрична енергија, значи таа цена може да биде за некаде стотина пати поскапо. Значи технологии кои што се така футуристички, нели, така наречени замена на батерии, значи се поставуваш на имаш електрично возило, се поставуваш на полначка станица, така наречена swap station, каде што се заменува, нели, батеријата, постои тоа. Се заменува за приближно една минута. Постојат многу други технологии, брзо полнечки, со AC-DC, еднонасочен пренос директно во возилото, кој што е полни за 8 минути со ранг до некаде 600 км. Значи, постојат технологии и, што би рекол мој професор од Словенија, од Факултет за електротехника, се е можно, но колку тоа чини, колку е генерално прифатливо за обичните граѓани, колку државата е спремна да гледа напред, колку се паметни тие што ја водат државата и да соберат смелост и храброст да усвојат такви политики за да инфраструктурата веројатно за да се подобрат, еве да кажеме, и транспортната ефикасност и намалувањето на емисиите. А сепак, нели, и во инвестирање со тие обновливи извори и во комбинација со електричните возила, сета таа комбинација на тие две компоненти може да придонесе кон одржливо решение. Да, одржливо енергетско решение. Значи, од едната страна да се произведува енергија, од другата страна да се троши и да се складира за да се троши кога најмногу треба. Кога председателот Иванов ви го додели признанието најдобар млад научник, во својот говор рече дека Сретен Давидов се понудил и се обврзал да помогне во средувањето на проблемот со аерозагадувањето. Така. Која е твојата идеја за тоа? Веројатно се работи за возилата на електричен погон. Така, да. Значи, како што кажав, емисиите од електричните возила се апсолутно многу мали, односно нема никакви испусти. Ако ги земаме во обзир само електричните возила, ако не ги земаме во обзир електраните на фосилни горива кои што ја произведуваат електричната енергија за да се наполнат, нели, електричните возила. И тука имаме значи нула емисии. Со самото тоа, доколку да претпоставиме еве дека во Скопје конкретно најголемиот наш град и најголем град се обезбеди, нели, транспорт, електричен транспорт повише, да кажеме, од некаде 30-40%, секако дека емисиите на штетни честички и NOx, CO2 ќе бидат многу мали. Значи, секако може да очекуваме дека загадувањето ќе биде по-ниско, но на сметка на тоа производствените капацитети ќе треба да произведуваат повеќе електрична енергија. Доколку не се инвестира во технологии кои што може да произведат енергија, пред се тука мислам на хидро, или други технологии на производство кои што загадуваат помалку, можеме да гледаме дека електричните возила се генерално решение за намалување на аерозагадувањето. Тоа значи намалување, но не и прекин. Така, да. Значи, не и прекин. Значи, тоа ќе се модифицира на некој начин. Значи, тука намалуваме емисии, но таму кај што се произведува, па може да очекуваме дека глобално ќе се зголема тие испусти на емисии. Што значи дека, да, намалуваат. Следствено на тоа се менуваат и бројките во здравството, на заболени од рак. Да, да.
се менуваат бројките на смртни случаи, тоа е еден ланец кој што да, влијанието, треба да се имплементира заедно, така, меѓу институционално. Да, влијанието на електричните возила е непоречно, значи секако дека кога има почисти возила, затоа што се сметат нели чисти, дека не загадуваат, секако дека загадувањето локално во животните средина ќе биде многу помало. Но, како што кажав, мораме да бараме одржливи решенија. Значи, комбинација на извори на генерирање на енергија, кои што ќе генерираат нели, чиста енергија, и да имаме некој диверзитет во сет тој електричен систем. Така. Дали овој ангажман во решавање на проблемот со аерозагадувањето би бил само еден пит-стоп за најдобриот млад научник во 2017 година во Македонија, или Сретен Давидов ќе продолжи во Македонија да ги остварува своите цели? Јас мислам дека научната работа не е локацијски ограничена. Тоа значи дека јас, иако сум македонец, придонесот кон науката е секогаш глобален. Значи, јас придонесувам кон развојот на тие стратешки и оптимални решенија кои што им помагаат на планерите на полночката инфраструктура да доаѓаат до оптимално решение, предлагам методологии и пристапи и нови формулации. Секако дека Македонија нема никогаш да ја запоставам, секогаш сум подготвен за соработка и секогаш можам да понудам решение. Кога решението се нуди, потребно е да се преземе и друг чекор, имплементација, желба и доволен голем капацитет на надлежните институции, пред се тука мислам и политички, и како... Јас би рекол повеќе финансиски. И финансиски, бидејќи јасно. Вашата работа зависи, проектите зависат од буџетот кој што е на располагање најчесто. Да, значи тука се многу фактори кои што морат наеднаш сите да се сплотат. Откако ќе се сплотат, потребна е имплементација. Значи, вака, да кажам дека... Джабе се сите тие филозофии и не знам стратегии доколку нема имплементација. Значи потребно е практично да се пристапи кон проблемот. Аерозагадувањето во Скопје е доста сериозен проблем, секако дека употребата на поголем број на електрични возила во транспортот е делумно решение и директно ќе влијае на намалувањето на аерозагадувањето и бучавата. Значи, исто и бучавата е проблем заради моторните возила. Давидов, кога ви го споменав името на почетокот од емисијата, веројатно многу од луѓето би рекле, ако не ги следеле информациите од средата наму, би рекле кој е Сретен Давидов. Сретен Давидов е сега прогласен за најдобриот млад научник во 2017 година. Така, да. Меѓутоа, ако ве прашам да направите паралела со вашите колеги од Љубјана или колегите кои што сте биле заедно во Љубјана, но се од останатите држави, какви се признанија има добиено тие? Дали тие се доволно помогнати, заштитени за да работат и да се посветат конкретно на науката? Да. Универзитетот во Лјубјана прима одреден број на странци или така на студенти кои што доаѓаат од европски или земји од трет свет. Јас имав среќа да бидам примен, да го продолжам нели образованието на втор степен на студии. Тука би посочил дека Македонија има склучено договор за соработка на полето на образованието и размената на високостручни кадри со Република Словенија. Значи Министерството за образование има склучен договор да ние како нели македонски студенти имаме можност да запишеме на високообразовните институции во Словенија. Нема конкретно за колегите со кои што соработувате ви. Јас бев избран помеѓу
тие кандидати, помеѓу одреден број на кандидати за таа истражувачка позиција, помеѓу нив имав највисоки бодувања и успев да ја земам таа награда. Значи, тоа беше на некој начин индивидуален успех и имав можност да се занимавам со научна истражувачка работа. Моите колеги, значи, кои што завршиме втор степен на студии, конкретно работат по приватни и државни институции во Словенија, но можам да кажам дека јас се истакнувам од нив затоа што работам со таква тематика. Неспорно е дека инженерската работа е работа и само работа, нели, на некој одредено поле, и кога последователно работите повише време на некој истражувачко поле, јасно е дека ќе дојдете до некои резултати кои што се више научно објавливи. Дали сметате дека ако не заминевте од Македонија, дека воопшто ќе сте напредувале и ќе сте стигнеле до овие? Не зборувам само за признанието од председателот Иванов, бидејќи признанието како признание е верификација, како што рековте, но не значи ништо за работата на еден млад научник. Повеќе се неговите проекти и трудови објавени надвор од Европа. Потребно е во Македонија, јас по моје мислење, моје искуство, потребно е да се воспостави еден механизам за трансфер на знаењето, пред се мислам од ментор на свој докторант. Значи, на местото каде што јас ја извршав својата истражувачка работа, да кажам, својот ментор има механизам, методологија како го пренесува своето знаење на мене. И за тоа сум доста благодарен, затоа што би рекол дека научна истражувачката работа на некој начин представува некој вид на занает, каде што секој параграф, секоја реченица, секој збор во стручниот труд, нели, си има своја намена и своја цел. Така да, доколку мене ме прашувате, во Македонија е потребно да тие професори кои што се занимаваат со истражувачка работа, кои што се стручнаци, експерти во своето поле, да го пренесат знаењето и да не бидат себични, да го препознаат вистинскиот потенцијал во своите докторанти, да вложуваат во нив, затоа што јас тоа го имам осетено на своја кожа, кога надлежните, оние што се на тебе, ти даваат шанса, ти даваат можност, потребно е да се искористи. Затоа сугерирам и советувам сите оние професори кои што сакаат да имаат свој успех, верувате дека потребно е да им дадат шанса на своите докторанти, да им влеат самодоверба, да ги пуштат да бидат креативни и целосно да им го пренесат своето знаење од истражувачката дејност. Како се пишува, зошто се пишува, со која намена. Значи, сите тие техники кои што тие ги доживеале, кои што од оние кои што ними ми ги пренесиле, тие да им ги пренесат на своите докторанти и понатаму, значи, да има трансфер на тоа знаење од колено на колено. И само така можеме да воспоставиме, нели, еден пренос на пренос на знаењето со генерации нанапред. Тоа би го советувал од лично искуство, нели, за понатаму. Лидов, ти благодарам на одвоеното време. Благодарам на тебе. Македонија дефинитивно треба да знае дека има